Денеска православната црква ги празнува светиот пророк Јоил, светиот маченик Вар и преподобниот Прохор Пчински. Светиот пророк Јоил. Втор по ред од малите пророци, светиот Јоил бил син на Ватуил од Рувимовото колено. Живеел 800 години пред Христа. Пророкувал за бедата на израелскиот народ и за вавилонското робство, за гревовите направени пред Господа. Го повикувал народот на пост и свештениците на покајни плачни молитви, Бог да биде милостив. Наредете пост и повикувајте кон Господа. Помеѓу тремот и олтарот нека плачат свештениците. Јоил го прорекол слегувањето на Светиот Дух на апостолите, излевањето на благодатта на Божиот Дух на сите христијани. Го прорекол и го опишал страшниот суд Божји. Ја прорекол и славата на Светата Божја Црква. Поуки од светите отци. Оној кој на човека му ја зема облеката е крадец, но зарем оној кој не му нуди облека на ближниот, а може, нели и тој е достоен да биде наречен исто крадец. Лебот кој не го јадеш е леп на гладните. Облеката која виси во твојот ормар е облека на голите. Чевлите кои не ги носиш се чевли на босите. Парите кои ги чуваш настрана се пари на сиромасите. Милостињата која не ја твориш е еднаква на сотворени гревови. Свети Василиј Велики. Светиот маченик Вар бил римски офицер во Египет и притоа бил таен христијанин. Кога биле фрлени во затвор 7 христијански учители, Вар ги посетувал во затворот и ги снабдувал со потребното и им служел усрдно. Тој им се восхитувал на мачениците и жалел што и тој поради стравот не можел да постане Христов маченик. Овие Божи луѓе го охрабриле и Вар решил и самиот со нив да појде на маки. Еден од тие Божи луѓе починал во затворот. Кога нечестивиот кнез ги извел пред себе мачениците, видел дека се шест и прашал каде е седмиот. «Јас сум седмиот», му рекол Вар. Тогаш разлутениот кнез прво го измачувал Вар. Наредил гол да го шибаат со суви стапови. Потоа го врзале за дрво и со ножеви му сечеле парче по парче месо, се додека светиот Вар не ја предал својата света душа на Бога. Неговото тело било фрлено на ѓубриштето. Некоја жена Клеопатра, родена во Палестина и вдовица на некој офицер, се нашла овде со својот син Јован. Таа тајно ги зела моштите на Вар од ѓубриштето и ги погребала во својот дом. Потоа издействувала од кнезот дозвола да може од Египет во Палестина да го пренесе телото на својот покоен маж. Како на жена на офицер, кнезот тоа веднаш и го дозволил. Но блажената христијанка Клеопатра не го пренела телото на својот маж, туку моштите на светиот маченик Вар. Ги донела моштите на маченикот во своето родно село Едра, во близина на Тавор и таму чесно ги погребала. Потоа му подигнала и храм на светиот Вар. Свети Вар и се јавувал често од оној свет светол како ангел Божи. Поуки од светите отци.
Кога со болка слушаш за тугите страдања, тоа е љубов. Дури и само еден единствен со страдален поглед и еден со чувствителен збор, упатен кон оној што е во неволја, и тоа е љубов. Кога со него ќе ја споделиш жалоста и ќе му подадеш малку спокојство во тешките мигови, и тоа е љубов. Љубов е кога го понесуваш тешкиот збор што ќе ти го речат. Свети Пајсеј Светогорец. Преподобниот Прохор Пчински, современик и другар на светиот Јован Рилски и на Гаврил Лесновски. Според неговата молитва, Бог му го покажал местото каде ќе се подвизува. Тоа место било една полјана крај реката Пчиња. Овде светиот Прохор се подвизувал се до староста и до смртта. Само единиот Бог кој се гледа ги знае неговите трудови и искушенија, кои во текот на подвигот ги претрпел. Но според неговите мироточиви мошти и безбројните чудни исцеленија што ни до ден денес не се прекратуваат, може да се просуди за величината на неговиот подвиг и за величината на Божјата благодат што му била дадена заради неговите големи трудови. Светиот Прохор се упокоил и се преселил во Небесното царство во 11. век. Поуки од светите оци. Љубовта раѓа љубов. Ја добиваш само кога ја даваш на другите. Свети Нектари Егински. Спаси ни, Сине Божи, воскреси из мертвих, поющи я ти, алилуја. Спаси прославја е ми Отец.
Поуки од светите оци. Добрината е најпрекрасното нешто на земјата. Во светот има многу морал, а толку малку добрина. Отец Александар Шмеман. Ooh.